Инженерите од Универзитетот на Калифорнија, Лос Анджелес, го развиваат овој уред за снимање на електрични сигнали произведени од мускулните вибрации на гласните жици. Истражувачот Зи Уан Че користи вештачка интелигенција за да ги трансформира тие сигнали во говор. Тој електричен сигнал ќе се внесе во микрофонот, а потоа ќе се емитува звукот. Значи целиот процес од детекција до обработка, потоа до активирање, ја реализира крајната цел, да ви помогне да зборувате без да ги користите вашите гласни жици. Магнетно-механичката мембрана што ги претвара вибрациите на мускулите на гласните жици во електрични сигнали е мека и растеглива за да може удобно да се носи. Тие измеша магнетни наночестички со меки полимери и ги обликуваа користејќи традиционална јапонска технологија за сечење хартија, вели истражувачката Джинг Шју. Го правиме слојот со киригами шема, што го прави уште помек. Истражувачите користат вештачка интелигенција за да ги препознава вибрациите на мускулите на гласните жици на различни луѓе. Джун Чен го води проектот на Универзитетот на Калифорнија, Лос Анджелес. Вашите мускулни вибрации може да бидат различни. Мора да го обучиме уредот пред да биде подготвен за употреба. А потоа прво ќе ги анализираме тие електрични сигнали за да изградиме персонална база на податоци за речник. Дизајниран да им помага на луѓето со различни нарушувања на говорот и патологии, Чен вели дека планира да го тестира уредот на своји предавања, кои може да траат до 3 часа.